Апасиев, пола од буџетот, да не претерам, ама оди на социјални трансфери. Сега не знам точно детали за ставките кои како се, но многу пари одат за тие работи. Не, многу особено малко пари одат за луѓе што викаш останали без работа, под агенција за имотување година две. Тоа ви е погрешно теза имено. ДПМН и СДСМ во текот на Не само во ДПМН, тој. Не, збораме континуитет во како дошло. Не, дослушајте ме, значи СДСМ од периодот на транзицијата, ДПМН тоа само го прошири. Воведоа, значи, хирурски прецизни кастрања на работнички и социјални права. Например, испратнините која ќе ви избркат као технолошки вишок при колективни отпуштања, социјалната помош. Значи, сето тоа со текот на годините се намалува, а не се зголемува. Така што има драстични интервенции во социјалната сфера.